Dragi moji, dobrodošli na još jedno druženje Makedonije ne bili gajle s omene Žanko Sršo, Golavovci neki navijot, od drugata strana na staklo mister Kočak. Deneska pošto sme praznično raspoloženi, ke odime malo muabet, pojke muzika. Лека полека да кинисаме, за да не сме турниме да кинисам, ќе поправиме муабет како га поминавме срекнята ни 2016-та, шо очекуваме од прекрасната ни 2017-та. Све е исто, ве, дечки, ама ајде да се најме во муабет. Ојме со музика, речи ја там пушти едно-две песничиња, така некој пожустри малу да се расположиме, а вие, драги мои, останете со нас, зачак не сте со нас, не сте со сите. Драги мои, срекна нова година, срекни празници и во новата 2017 да се дружиме радосни, весели, без нервози, да не бериме гајле, нервози мора да имат, ама ние ќе се бориме со добра, позитивна енергија, убав муабет, добра музика, да ја победиме нервозата и да се нервирате джабавие, ќе ви помине. Ева бе пример, ќе се изнервираш 10 минути и после ќе се изнервираш, ќе се изнавикаш, ќе се искараш, ќе ти помени нервозата и ќе речиш зашо се нервира вебате за джабе. Ето, уживаме тука малу покрај езеро, реков случаме добра одбрана музика. Јас спомнав на почетокот, тоа си имам и запишано, пошто ние постариве и изнемоштени лица слабо памтиме, ја стално вака си запишувам. Да се представам пред гледачите кои се моите цели за 2017. Значи, моите цели за срекната нова 2017 е да ги постигнам целите од 2016, кои требаше да ги постигнам во 2015, затоа што то си го ветив уште во 2014 година, а го планирав уште во 2013. Епа, за увода е. Одиме со музика, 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 дженте, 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 или Македонио Сенса Гајле, што би се рекло на италијански. Одбрана музика, убав муабет, срекна нова година и срекни празници, за убо само. Празнично расположение, кај да сте ви посакувам многу среќа и успех, здравје пред се, затоа што ако немаме здравје, джава ни е. Раздвижена Македонија, празнично расположение. Е, Дедо Мраз, сакав нешто да му порачам, да го поздравам. Драги Дедо Мраз, ќе те молам ова година, моите драги пријателки, да имат шо по дебели новчаници, а шо по слабо тело. И немој, молим те, да ја направиш истата грешка колани. Ми ги измеша работите и испадна пријателките дебели, новчаниците слаби. Било како било и ова година ви посакам многу берекет, успех на секој поле. Ке се дружиме во следните 365 дена за да не бериме гајле. Вечервоме со појке музика, затоа што сме стварно празнично расположени. И избор на музиката од нашиот драг сакан реализатор, што и да пушти, ние не се лутиме, само не мора да е турбофок. Дори во текот на емисија може да пушти нешто интересно, што имавме во најбери гајле изминатите емисии, што ги снимавме во 2016. Оставаме вечерва све на режисерот. Ви останете со нас за да не берите гајле. И нормално сите ги листаме телефоните. Поздрави, честитки, срекни празници, срекна нова година, срекен Божик, стара нова година, срекни водици, срекни 8 март, сите сме срекни и весели. Празнично расположение, а знаете како ќе е празник, некој сакат малу пуќе да се поднапијат, тогаш е најбо да не возит и најпаметно, не дај Боже, тогаш се прави најголемите бели, ама што е врв на пијанството за празниците? Те застанат полицајци, даваат да дуваш и алкотестот покажува дека имаш 2,8 промили алкохол во крвта, а ти му кажеш на джандарот, брат, заокружи на тројка, ве, уживај, не се секирај.
Драги мои, во изминатата 2016 убо си поминавме, добро се дружевме, имавме интересни гости. Ми беше жал, само што телефоните звонет, реков дека нон-стоп се јаве дуѓе, срекни празници и вас, ја сеја пишав пораки, ќе се гледате и на телевизија, фала што се јавивте, многу среќа ви посакувам и во ова 2017. Морам да се јавам, драги мои, не можам да не му кривам на нашите пријатели, фарче телефоните, сега е барем лесно по Фейсбукот. Си честиташ празник, роденден и мир на глад. Ој мене со добра музика, така и почевме, ќе направиме една журка вечера, впрочем, сите сме празнично расположени. Празници се ближат и се движат, па све до крај на јануари, Бога ми, секој втор ден ни е празник. Останите со нас. Срекни празници, добро расположение. Ви посакувам многу здравје во новата година. Среќа по некој пари, че не мора многу пари за шке ве расипет. Шо поеќе пари, то порасипан човек останит. Нормално Господа не чуват од женска беда, а и правило дека и во срекната нова 2017 жените ќе се потполно во право, затоа што тие све знаат. Ама испади дека ништо не знаат. Се чудам како ве така жени ве се нонстоп во право, никогаш не грешат, а стално го избират погрешниот партнер. Имат нешто тука. Не знам што, ама ќе дознаме во срекната нова 2017. Фала на сите наши пријатели со кои се работувавме во 2016. Соработката ќе продолжи во срекната нова 2017. И овие најави се снимени на терен, затоа што нека бидите најава дека и во 2017-та Небели Гајле ќе бидит на терен не само во Окриско-Стручко-Преспанскиот регион, туку и низ цела Македонија. Се надам дека во срекната нова 2017-та ќе можеме да снимаме и наши драги сакани пејачи, групи, македонски пејачи, па ќе биде многу по-забавно, по-релаксирано и по-опуштено. Се ќе биде орајт. Не берите гајле и без нервоза. Срекни празници од целата моја екипа ви посакувам. Тоа е тоа. Срекни празници, да се речем уште еднош. 2016 ја попративме, 2017 да ни е многу-многу повесела, посрекна, по-радосна, без проблеми. Поголеми плати да имате, кој нема женска да се фатит, кој не е мажен жена да се мажи, да се женит. Пак ќе ви речам, Господа ве чуват од женска белја, ако не можете женска да фатите, дојте, ние ќе ви местиме, тука сме расположени, само вие да не се сакалдисувате. Доста беше. Се гледаме во следното издание, ќе слушаме уште неколку добри песничиња, впрочем и така треба да е весело и добро расположено празничо. Останете на оваа фреквенција, не берите гајле и во 2017 се дружите со екипата на Не бери гајле, со мене Жанко Страшоглавовци, најкелјавиот и сите мои драги камермани, реализатори, режисери, гости, пријатели, пријателки, познати, непознати. Ај чао!